Министрите за надворешни работи на Германија, Франција, Русија и Украина се договорија за натамошно повлекување на оружјето од Источна Украина. Франк Валтер Штајнмајер, Лорен Фабиус, Сергеј Лавров и Павло Климкин на петчасовната средба во Берлин се согласиле во операцијата да бидат вклучени орудија со калибар под 100 мм, оклопни возила и тенкови. Министерот Штајнмајер дополни дека било договорено формирање на 4 групи кои ќе работат на осигурување на безбедноста, на процесот за одржување локални избори во областите под контрола на проруските бунтовници, на размена на воени затвореници и на подобрување на економската ситуација во Источна Украина. Како што забележавте, тоа беше повторно многу долга, многу интензивна и на моменти многу контраверзна дискусија. Ништо не е лесно во украинската криза. Тоа не е нешто ново. За време на овие разговори уште една се потврдија разликите во мислењата меѓу Киев и Москва, изјави министерот Штајнмајер додавајки: „Ќе направиме се за да продолжи процесот за смирување на ситуацијата. Во конфликтот меѓу сепаратистите поддржани од Русија и владините сили, досега загинале над 6000 луѓе. Примирието кое беше постигнато со посредство на лидерите на Франција и на Германија Франсуа Оланд и Ангела Меркел во белорускиот главен град Минск во февруари годинава, според извештаите, постојано е нарушувано. Министрите во Берлин се договорија во следните недели финансиски и со персонал да ја поддржат мисијата на ОПСЕ, која го надгледува спроведувањето на примирието. Доколку овој процес биде прекинат, тогаш постои опасност договорот од Минск да не успее, а токму тоа сака да го избегнат засегнатите страни, изјави шефот на германската дипломатија, која изрази загриженост од можното интензивирање на инцидентите, како што впрочем било забележано во текот на изминатите денови. Имено, според извештаите, било употребено тешко оружје, меѓу другото во околината на градот Мариупол, а и во близина на аеродромот во Донец, при што едно лице загинало, а шестмина други биле ранети. Бунтовниците постојано стрелаат врз украинските позиции, и тоа со оружје кое е забрането со Минскиот договор, изјави портпаролот на украинската армија Олександар Мотузијаник. Во меѓувреме, сепаратистите ги обвинија владините сили дека постојано со тенковски оган ги напаѓале нивните позиции. Ситуацијата во Украина е една од темите на дводневниот состанок на министрите за надворешни работи на Г7 во германскиот град Либек.